Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Европа во 40-тите. Од земјата на тевтонските рицари, новиот светски поредок започнува како вирус да ги освојува европските држави. Големите кралства паѓаат под пруските тенкови. Светот се дели на два големи воени сојуза. Скопјани мораа да се определат за еден од нив. Вечерва, од загубените архиви на Третиот рајх, од мемливите филмски записи на Лени фон Рифенштал, од тајните подруми на Волчјата јама, Досие Скопје ви ја презентира конечната вистина за деновите на светската војна во градот крај Вардар. Ohne Heimat, ohne Glas, ohne Muster. Sag mir vor dem Blut. Der Vaterland, woher du stammest. Да. Нешто да кажам. На 6 април започна војната, нели? Овие тоа е историска веќе работа. Нели отиде кнез Павле у Германија и таму се приклучи кон тој пактот, како се викаше, не знам. Се појавија големи групи на демонстрации кога се разбра дека кралот потпишал пакт со Германија. И сега тука некој што никој пат не војувале, што никој пат не се знаело што е војна, рипнава и се дигна народот. Народот се дигна низ цела Југославија. Белград, Скопје, секаде. Хоќемо рат, неќемо пакт. Hoćemo rat, nećemo pakt i така. У ствари тоа беше заслугата на тие скоевци, на тие комунисти тука што беа. Сите викаве дека сакаат војна. Во сусност, кога дојде до војна, сите се спашивме. И, значи, преврат. Това, нели, Хитлер не можеше да го издржи и удри на Југославија. Meine Herren, ich beginne mit den Ausführungen der Weisung Nummer 25. Wir ziehen gegen Jugoslawien. И почна бомбардување. Узбуна и почна бомбардување. Никој не се надеваше и кога свирава сирените, никој не надеваше дека ќе дојде до бомба. Бомбардирање почнаме да летат овие штуки авиони. И народ бега. Народ бегава на кај паркон, на кај водно, се криева со оно. Две бомби паднала на площад тука малце подоле. Две, три у Вардар, три надоле на кај онаква и у неделата. И
почнава да паѓаат у Вардар бомби и се дига вода не знам колку вис нагоре. Ние сме се криеле под кревети, под маси, кој кај ќе најде. Имаше вистина покотници и со велината паѓаат 3 бомби у нашата куќа. И тука дедо ми погинуе, 40 души тука останава мртви. Тој ден ќе го запаметам и по тоа, што тогаш прв пат видов леш на една убиена жена. Видов истурени банкноти од 1000 динари од една полуотворена ташна на улицата. Луѓето обезпаметени од настанот поминуваа покрај таа ташна, не забележувајќи ги парите. Купуј пари. И му викам ја на тој еден Мичо Србин беше од Балево. Мичо еден Тошо беше тројцове. Ајде да земеме, викам, да узмемам понек. Шта ќе нам то нече више да иде? Нашиот дивизион беше горе у Кале. И кога се бомбардираше Петровац, ја бев на телефон, бидејќи имам слушалки. И слушав, ја му вика тој, звони одма тој од Петровац, вика, немци пустили бомбоне у Петровац. А ја, пошто сум почакал, па сум знаел што е бомбони, знаеш. Имавме 27 аероплана, сите не ги запалива. Ја бев авиатика тоа, возехопловство, не ги запалива. И вика, дајте узбуну. И ја уклучувам чепот на командантот, ама слушај да имам, му вика, дај узбуну. Вика, бомбардирано е, вика, Петровац. Таму авионите, не знам што им направиле. Парам парче. 9 месец пете дојдова, ја пуша како оси. Едината, другината, што се работа. Победоносната германска войска започна разгромяването на Югославия и Гърция. Още призори на летището при село Петрово край Скопие бяха унищожени и опожарени 26 югославски бомбардировачни самолети. В момента на германската бомбардировка сръбските летци гуляеха във военния клуб в Скопие, който също бе засегнат от германските бомби. Deinen Jungen, hast ihm des Abends ein Schlaflied gesungen. Војската српска, како ќе кажам, кој каде? Кој каде, не се знаеше кој каде бега. Аутокоманда имаше моторизирана единица и таа остана таму. Нити ауто спасено, нити некој да пукне, немаше војна во Скопје. Германците си дојдова како на свадба. И ја реков, дај да завртиме топоите, натака, откај што гаѓаат овие непријателите, гаѓате у нив. Ја еден официр со бела конја беше, кој е тоа рекол? Ја го извади пиштолјот, мајку ти твоју, знаеш, и од тука, Предходницата како дојде, немаше ни 3 минути после нив тоа камионите изнадојдова, пешадија покасно дојде. Со мотор и со джип и надвор кукасти крс, нели тоа нивниот крс. Искочи овој Станеле Димитриевич, што беше една импозантна личност. Ја кажех ќе искочам, беше некаде околу 9 саца бајлен, и ја ќе искочам да видам што е. И на офицерите им вика, симни се, и палетите. А тој што ми го извади пиштолјот, ја тоа го почнав да пеам.
Дека му ги симнава палетите и му го седува пиштолот и ја дуне ранке, стерам тега ранке, па што друго да кажам сега. Таа песма сум ја знаел у свое време, нели? И се враќа назад, јас сум вишол скршен човек. Колко беше скршен која дојде и каже немци. Скопје, година 1941. Број на жители неизвесен. Држава целокупна Бугарија. Бугарите точно 10 дена после германците. У бугарското собрание еден пратеник изјавил царската корона уште и недостасува алем каменот од Македонија. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България. За Негово Величество царя освободителя Борис III, ура! Земята тръпне под твърдата стъпка на маршируващите български и германски войници. На площад Цар Борис III. Преглед на строените войскови части. Молебенът. След молебена се извършва символичното обединение на българския народ. Девойки, облечени в китни народни носии, поднасят пръст от Добруджа, Македония, Тракия и западните покрайнини. Духовенството благославя и смесва тая пръст с пръста на майката Отечество. Както никоя земна сила не е в състояние да раздели тази напоена с българска кръв земя, така и никой не ще може да разпокъса вече обединеният български народ. Нашият велик девиз «Един цар, един народ, една държава» се носи тържествено из цялата българска земя. Манифестация из улиците на града. Пъстрите носии от всички македонски краища придават живописен вид на манифестацията. Смесената и благословена пръст от всички български краища се занася тържествено в катедралния храм Света Богородица, за да остане там за вечни времена. Измама и лъжа, 30
всяка дума в любовта. Не вярвай на жена, щом ти кажеш, че те люби без край. Лъжа е, знай, в женските сърца много лесно се събужда любовта. Но истинска любов само една жена познава. Ал майчино сърце знае истински да люби на света. Ал майчино сърце знае истински да страда. За време окупация овде у Скопје скоро не се осеќаше. Бидејќи дојде преседник Спиро Китинче и така беше организирано купонски систем, ама сите све што им требаше може да си земе. Не ни правиле, не биле вака лоши или германици да упропасти некого или да направи нешто или да ти грабне никако. Што е право. Германците беа многу, онако, како да кажам, поштен народ. Поштен народ, а бугарите не беа така, они повеќе беа. Бугарите беа малку тие за без пари да ти онаде, али шо ке прави си морала. И они рекле, како ти се викаш? Јас му рекол, јас се викам Миле. А мамката мрсна, значи ти си србоман. И се сеќавам дека едниот од нив го извади бајонетот, го фати мојот татко за брада, го подигна бајонетот и ќе го коли. И тоа мене како дете ми остави многу лош утисак, ми остави сув жик на душата. Кога се оженив ја, 43 години бугарите, на вежба, благонадежен българин. И еден месец, не еден месец, 13 месеца без 6 дена на вежба. Бугарите ако те фатат, готово беше, не. Па, каде поголема промена од србин на бугарин, а ние не сме тие. Поголема промена од тоа нема. Мала, шукај. Во текот на војната и скопските затвори поминале 2400 и 60 затвореници. Од тоа по пола, не ме гледај, по пола во определба биле 2200 мажи, 240 жени, а потоа 80 биле осудени на казна, доживотна робија, мирен, 45 биле осудени на казна на 15 години затвор, 35 на казна од 10 години затвор, 15 биле осудени на казна од 1 до 8 години затвор и други. Сега, во времето на војната во Скопје постојат два спорта – фудбал и кунички спортови. И додека куњите биле резервирани за војската и полицијата, кои од време на време изведувале кунички маневри во градскиот парк, во река стадион, фудбалот им припаѓал на цивилите. Била формирана Скопска фудбалска лига наречена Скопска спортска област. Во неја играле ЖСК Победа, Ботев, Југ и Вардар од Топана.
Играл и ФК Работнички, но тој морал да си го смени името во ФК Свобода, со В. Другите предвоени клубови биле вакво забранети, па така од играчите на Граѓански, ССК и Славија бил формиран спортскиот клуб Македонија, најголемиот скопски фудбалски бисер на 20 век. Више. За најпознати скопјани на четвртата деценија ги избравме припадниците на спортскиот клуб Македонија. Приказната за овој клуб и за неговата слава е една од најубавите скопски приказни. Фудбалерите на овој клуб представуваат едни од најпознатите, ако не имиња, тогаш барем прекари на скопскиот фудбал. Кирил наречен Джина, Драган наречен Гагуш, Слободан или скратено Бодан, Светозар или Тозо, Благо е познат како Гаер, потоа Јане, Муерем, Саво, Балем, Микале, Живко Комесарот, Васил Дитлогот, Драгана Джијата, Трајче Жената и Стојан Гајдат. Фудбалерите и членовите на управата биле луѓе со спротиставени политички ставови. Повеќето од нив биле левичари, имало и комунисти, а председателот на клубот бил фашист, но најважна работа што била заедничка за сите било тоа дека фудбалот им бил пред се и над се, а што најважно им бил пред и над политиката. Амблемот на клубот го изработил скопскиот хрват, архитектот Михо Чакела, и тој се состал од буквата М поставена на темна подлога која што се наоѓала од левата страна, токму онаму каде што се наоѓаат срцата на фудбалерите. Тренер на клубот бил Иле Шпиц, по националност евреин. Тој редовно над преварите морал да носи жолта лента и да не се приближува до аутлинијата, за да не ги нервира бугарските и германските офицери кои што седеле на трибините. А причини за нервози имало бајаги, како прво тренер кој што бил предвиден за во гасна комора и фудбалери на една непризнаена нација кои што редовно ги правеле партал големите царски ариевски клубови. За само една сезона СК Македонија успеал да избие на првото место на фудбалската лига на царска Бугарија. На решавачкиот надпревар со дотогашниот шампион Левски од Бугарија, на судиите им било наредено да ги поништат сите голови што ќе ги прими Левски, а на аглите од стадионот биле поставени митралески гнезда и целиот стадион бил опколен со полиција. Надпреварот завршил со резултат 2:0 за СК Македонија и тука настанала голема фрка. Надпреварот бил прекинат, настанале немири на трибините, настанала опасна тепачка, па дури и влетала полициска коњица на самиот терен. Очевидците велат дека од Кјотек се спаселе само оние кои што рипале у Вардар. За овој настан известил и Радио Лондон, нарекувајќи го СК Македонија првата слободна територија во југоисточна Европа. Сега, последиците од целиот овој настан се осетиле наредната година, кога СК Македонија добил ултиматум. Или ќе си го смени името, или нема повеќе да постојат. Членовите на клубот гласале и биле едногласни и решиле не го менуваат името. И значи така престанал да постои СК Македонија. Но се случила една нова работа. Немало поголем шамар за власта од тоа кога дознале дека некои од бившите фудбалери, значи скопските легенди и скопските јунаци, заминале во партизани. Крајот на војната донел некои сосема нови приказни. Председателот на клубот Димитар Чкатров бил прогласен за предавник и бил екзекутиран. Секретарот на тимот Кирил Пенушлиски станал пионер на спортското новинарство и собирач на народно творештво, а Кирил Симоновски Джина станал првиот македонец во југословенската репрезентација. Од редовите на СК Македонија бил формиран новиот скопски клуб Вардар, повторно на чело со Иле Шпиц. Во 1961 година на утакмицата меѓу Вардар и ОФК Белград, Вардар победил со резултат 3:0. Тренерот Иле Шпиц од преголема возбуда и среќа добил инфаркт. Велат дека починал покрај аутлинијата, токму покрај она аутлинија на која што за време на војната нацистите му забранувале да застане. За крај на овој прилог, а како спомен на славните скопски фудбалски денови, досие Скопје ви прикажува оригинална снимка од Благое Дрнков од надпреварот Македонија Левски 2:0. За ваша информација, нашите се во бели дресови. Црвена, црвена, боја ми е најмила, со тебе секогаш од имена победа. Црвена, црвена, боја ми е најмила, за тебе пееме напред Македонија. Црвена,
Скопје во 20. век претрпе две големи трагедии. Едната е Скопскиот земјотрес, кога 4/5 од градот беа срамнети со земја. Другата е Холокаустот, кога цела една етничка група за секогаш исчезна од овој град. Третиот рајх е ветил на бугарската влада дека за секој испорачан евреин или еврејка од Македонија ќе добие по 300 рајхсмарки. На 11 март 1943 година 3313 евреи биле донесени во дворот на Тутунскиот монопол, натоварени во теретни вагони и заедно со битолските и штипските евреи биле одведени во правец на гасните комори на логорот Треблинка. Во 3 композиции заминале повеќе од 7000 граѓани на Македонија. Од таму се нема вратена ниту еден од нив. Една од многу лошите моменти на тоа време беше кога ги депортирава евреите. Преквечер дојде од Уќан Бато, комши беше евреи богати, дојде да се поздрави. Секој ден сабајле ќе доеше дома да ме разбуди или ја ќе идам кај него комши одма, да се поздрави со мене дека утре идат у логор. И носат за логор. И тој ден никого не пуштава да иде да искочи. Нас не пуштава, сите строго затворено. И кога гледаме од пенџерето, затворено пенџерето за таму, и ги носат евреите. Со коли, пешки, бовчиче едно. Што може да понесе, ќе понесе и ги носева у монопол. Рапана на Киселова да отидеш, тука е монополот. Во фабрика цигари пред дворието имаше една дугачка барака. Сите беа сместени, машко, женско, све натре. Значи, тоа тука беше ВЦ, тука беше, све беше тука. Да ми извиниш, сега нужда вршеа тука едни врз други. Беа измачувани многу со тоа. И луѓето беа затворени у оние вагони кои вратата се затвараше од надвор. Мали едни прозори на кои имаше решетка. И тогаш мене ми дојде таа до увото дека им давале вода на луѓето евреите што ги затворија унутра, солена вода. Ја како дете тоа не може да сватам што значи на некого да му даваш солена вода. Ми даде родителите леп, неколку парчиња завиткани во некои крпчиња и врзани како топка за да можеме да ги джитнеме преку зидот, преку ограда. А знам дека у Зембил мојот татко или мојот чичко, не знам кој беше, понесовме вода и нешто храна. Им даваше на луѓето таму. Углавно народот од Скопје, значи многу се залагаше да ги помогне колку може повеќе евреите. И Савајле, ја рекол, бато, сакаш ли да бегаш? Како бе Силјо? Ајде со мене. У комшилок имавме еден Шнајдер сами. Он, бато и чичко му, двојца чичко симе, Алберт и Здравко. Зедова едно мало ташниче вака, кавак ташна. Веројатно пари беа тоа, знатници. Преку Јанковиќ избегава. Татко ми беше среќен што им ја даде таа вода и таа храна. Знам само дека плачеше и ме стави пак на точакот. Ја поред гиданот и се питам зашто овој човек плаче. А детето рефлексно, ако татко му плаче, и тој плаче. Заплакав и ја, а зашто ја плачев, не ми беше јасно. Против тоа сум бугарите што се фале дека ги помагале евреите. Не е точно. Македонците да, али бугарите не. Минаха години без да те забравя. Чакам те да дојдеш, чакам те с бујна страст. Споменот по тебе никога не ще угасне. Много дни ще минат, мъката ми ще порасне. Вечно ще те чакам, мили моя лапри.
pesem na srceto, ще те срещна някой ден. Устните ти жарки ще целувам до забрава. Пак ще сме щастливи, мили моя при мен. Сите сме слушнале за славната париска катедрала Нотр Дам. За неја Виктор Иго има напишано романче, а купчина филмови се снимени во врска со нејзе, така да Божјата мајка стана символ и заштитничка на градот на светлината. Но малкумина знаат за Скопската црква Света Богородица. На неја со носталгија се сеќаваат скопјани од време турско, од време српско, од време бугарско, но за жал не и од време македонско, затоа што црквата изгорела во Втората светска војна. И сега некои викаат дека тоа било онака случајно од невнимание на германските војници, меѓутоа други велат дека бугарите намерно ја запалиле пред да капитулираат. Како и да е, скопјаници останаа без својата заштитничка. Денес постои нека иницијатива за нивна повторна изградба и ги молиме одговорните да не експериментираат, него да ни ја вратат онаква како што си била, ама се последна цигла. Светот ја запаметил битката за Сталинград, Курската битка, борбите во Африка, битките за Сицилија, искрцувањето во Нормандија. Но, во ниту една светска историја нема да ја сретнете битката за Скопје. Во минутите што следат, досие Скопје ќе се обиде да ја исправи оваа историска неправда. След капитулацијата на целокупна Българија, нямаше кој да одбрани Третија рајх на Балканите. Мрсните шумкари исползуваха тази катастроф и нападнаха ги нашите германски братја. Тази нощ техните хора дојдоха од три страни, од Матка, од Водно и од Скопска Чарна гора. С германските војски избиха се на браната, на Вардарскиот бряг, пред гостилницата Идадија и на площад Цар Борис. След това германците избегаха към Качаник, а червените мискини влегоха в Скопје и останаха 50 години. Деба мамката, мрсна деба. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Првите партизани искочени се од Скопје, не се од Прилеп. Прва пушка или ова. Па у Скопска Црна Гора имаше партизани 16-та бригада. Љубо Конзулот беше командант тамо, тој Љубо Конзул, јас се познав со него, беше играч у Јук играше, Центархалс играше. Прво се симнава од кај Водно, од кај бункерот, партизаните наши другари, повеќето. Тоа беше некаде со белината рано и слушам како задушено, како од магла, ама и 20 слушам. Од кај Водно, бункерот прво го расипава горе, кај што е сега планинарски дом, таму било германска некоја
установа, која, како и не знам, извидница. Искача сестра ми, Цветанка. Што е? Викам ништо. Се заќутевме двајцата, зашто пак слушнавме викотницата ура. И што е ова, не знам. Како би не знам, мамо, звикала на помоите. Рече влекова овие. И отаде, откај болница се симнава скроз, откај тасино чешмиќе, од овдека по оваа улица, од тука правна станица. Го минирава мостов, овој камениот мост. На неколку места ископава дупки и ставила бомби големо 50 и толку кила. Кога ќе дојдеше германецот ќе ги врже жиците, он додека преде од другата страна, овие му ги кинева со клешти, за да не може тамо електрично да ги запали. Тоа се случи 3 пати. И 4-тиот пат го отепаа германецот. Пред да се извлечат имаше еден поколи направила тука у Пајко Мала, извадили неколку 9 души и ги заклале овдека на мостов овдека. Тука 7 души утепава германци, што ги зеле од дома вечерца и ги утепуја тука и ги остава. И си отидујат за проке онако е да напуштат, нели, ама у парк тука беше кај што се сега општина кај што е. Тука имаше на голема зграда, тука германците окупирани, ама партизанови ги обкружиле. Они се бранева, колку што се бранева, али се сеќавам дека неколку души беа погинати на скверот, пред Полјанчето, пред ова убавото парче што сега го направива пред Идадија, тука погинаа неколку луѓе. Дори после тоа се слушна топот по Стара Митрополија, кај што е сега театарот. Пукаше по сите куќи наредени од денешен Грант, све до Народна банка. Сите куќи ги запали, све што можеше сруши, све додека не го утепа. Кога дојдea партизан, цел чајер искочи, све што имаше им дава, бидејќи кој мост, кој ова, кој тоа, нели? Памтам голи боси. Имаше тука по снег. Одеше, јас како сега го гледам едно момче, босо. Ладно беше, а он, така ти кажам, раскопчан иде. Едноставно го гледам, иде и знае зошто иде. Абе, војна музика свири, паради свират. Народ оди, Сракил Ѓигов, сега Темелковски, Борка, компанија и тоа. Вика мајка ми за партизаните кога дојдоа, ние за бугари бевме шумкари. Фала тебе Господе, вика, дојде македонска войска. И ја како дете солзи ми потекла. Од мерак, од радост кога слушнав, фала тебе Господе, македонска войска. Како изгледале годините на првиот петогодишен план?
државниот социјализам, диктатурата на пролетаријатот во очите на модерниот свет. Како изгледаше Скопје во очите на странците кои во тие години доаѓаа да го посетат? Дали сме биле зоната на самракот или центарна надежта на повојната планета? Останете покрај вашите ТВ екрани, следува авторитетот Данило. Во првите години по Втората светска војна, за Скопје и Македонија владе интерес кај повеќе познати европски интелектуалци. Еве што за тоа вели Блаже Конецки во својот дневник по многу години. Меѓу првите дојде во Скопје Илја Еренбург. Кога ги разгледувавме сликите во музеот, Никола Мартиновски му рече на гостинот: "Одвај чекаме да дојде овде изложба од Советскиот сојуз, за да видиме како треба да се слика." "Зошто толку сте се зажелеле за тоа, кога вашето сликарство е подобро од нашето?" одговори гостинот. Киро Ќамилов запна да му докажува кога и како се сретнале во Шпанија. Го спомнуваше и Пабло Неруда, дури направили групна фотографија. Имало едно куче, го ставиле во средината пред себе. Еренбург се извинуваше: "На кучето се сеќавам, но за вас не можам да се сетам." Неколку дена се задржа во Скопје и Сергеј Бородин. Јас почнав со голем жар да му расправам дека националното прашање кај нас е решено еднаш за секогаш. Тој се насмевна и ми рече: "Таквите прашања никогаш не се решаваат докрај. Кога мислиш дека се е вред, ќе ти изненади нов проблем." Пол Елијар го чекавме цели 3 дена. Тој се наоѓаше меѓу партизаните на генерал Маркос и затоа не се знаеше точно часот на неговото пристигање. Во Скопје Елијара го придружуваше најмногу Јован Бошковски. Елијар ни рече: "Да не сум роден во Париз, јас би сакал да живеам овде." А јас се сетив со горчлив усмев колку ме јаделе тафтабити во врелите ноќи на овој град. Потоа дојде во Скопје Луј Арагон и неговата сопруга Елза Триоле. Елза Триоле беше русинка по потекло, родена сестра на Лили Брик, големата љубов на Мајаковски. Еве како таа го опишува Скопје. Луѓето во Скопје ми раскажуваа како се градат школи и факултети, како преку курсеви се ликвидира неписменоста, како се зацвртува македонската граматика, ми зборуваа за сликари и за поети, за музиката и танцот, за начинот на кој се гради и зголемува Скопје. Дури и скопските цигани не живеат како номади, туку во една чудна населба во која улички од црвена глина се вијат помеѓу чумези. Заради овој напис, Елза е остро критикувана од југословенските писатели по директива на Москва и на Информбирото. Тие велат: "Ете како нашите француски другари, наместо да зборуваат за грандиозните потфати на изградбата, зборуваат за некаква беда на циганското маало." Но кога по неколку месеци Југославија ќе раскине со Информбирото, токму француските писатели комунисти ќе добијат задача да ги критикуваат грешките на југословенскиот режим. А скопското циган маало, како што вели еден истражувач, нема ни да знае дека околу него се кршат копјата на светските моќници. На 30 март оваа година во Народна република Македонија се одржаа избори за градски, а на 13 април за околиски народни одбори. Македонците, шиптарите, турците и власите излегоа масовно на избори. Како и во 2,5 изминати години, луѓето и жените на Македонија и овој пат го дадоа својот принос во зацврстнувањето на својата народна власт и ја помогнаа во изградбата на земјата, во поарнувањето на животот на трудбениците од градот и селото. Со грижите на народната власт и со поддршката на народот, од лицето на Македонија исчезнуваат траговите на војниот пустош и рушење. Владината на Македонија и овој пат е меѓу првите во изградбата на земјата. Со секој ден растат младинските и фронтовски, градски и селски работни бригади.
еден ден во Народна република Македонија излегоа на работа 24.000 доброволци. По нашите обновени и поправени патишта проврвеа автобусите со каросерии изработени во Македонија и ги сврзаа сите краеви на нашата татковина. Особени грижи народната власт вложи во ликвидирањето на неписменоста. Со секој ден никнуваат и растат аналфабетските курсеви. Со секој ден се описменуваат стотици неписмени. За прв пат во историјата на Македонија се создаде и работи Македонски народен театар. Со упорна работа и љубов, артистите подготвуваат нови пиеси. Отпочна со работа и првиот детски куклен театар, радоста на нашите пионери. Една од големите грижи на нашата народна власт е исушувањето на блатиштата и чувањето на народното здравје. Се води систематска борба против маларијата. Цели села работат доброволно на копањето канали и исушување мочуриштата. Порано Македонија беше просветно најзаостаната земја, а денес, веќе со помошта на останатите југословенски народи, работи првиот македонски државен универзитет. Сега нивните лица се радосни затоа што учат на мајчин јазик. Порано во Македонија не постоеја школи за малцинствата. Денеска шиптарските деца се учат во своји школи и на свој мајчин јазик. Нашата земја е заедница на рамноправни и слободни народи. Македонците, шиптарите, турците и власите збратимени врват кон посветла иднина. Започне живот, нов живот, нели така, нов систем, нели, што е познат сега на секого. Систем кој се осудува за нешто може и арно направиле, а не знам тоа. Да речеме, се осудујат за национализација и за други работи, нели? Па, делимично добро, што е сега, Сокупон беше тој, нели? Сега малце мука сме виделе, али па сме преживеле. А мои другари 90% се бутели. Се преселиле од овде, неќе да живеат овде. На што не учи оваа епизода? Кога зборуваме денес за 40-тите години, многу е тешко да се биде паметен, да се суди, да се пресудува, да се донесуваат заклучоци. Едноставно има премногу тажни судбини, има премногу трагични приказни, има премногу загубени животи, скапо платени соништа, остварени, неостварени идеали и така натаму. Денес, со дистанца од 50 години, битни се само две работи. Прво, дека во 40-тите години конечно ја добивме долго посакуваната македонска држава и второ, дека во Втората светска војна, најголемата војна која што светот и светската историја видела и доживеала, Скопје и скопјани беа на вистинската страна. Се друга историја, така нека остане. Ова беше Досие Скопје, 5-та епизода. Чао! Pregradki majčinski zbrani, radost da blika topla na svite 4 strani. Ej, gulabi beli, ptici vo sončev let, oj nose te poraki vreli, mir daje nisel svet. Ej, gulabi beli, ptici vo sončev let, oj nose te poraki vreli, mir daje nisel svet. Din da je ubav svetov, da ogre sonce to zlatno, želbite dečki neka se rojat ko proletno jato. Ej, gulabi beli,
stivna teški, da žive čovek ko čovek, nasilstva neka nema.